Денеска би сакала да ви информирам во поглед на приемот на деца во детската градинка Ангел Шајче Куманово. За седницата што се одржа на Советот на општина Куманово на 29 август, по барање на претседателката на Совет на општина, ние повторно ја поставивме оваа точка на дневен ред. Точката помина на Советот, родителите се јавуваа и реагираа зошто веднаш не вршиме прием, меѓутоа како едно објаснување би сакала да кажам, додека оваа одлука од Советот не влезе во сила, не излезе во службен гласник на општина Куманово и додека не го добиеме ние овој документ, решение за давање согласност на јавната општинска установа за деца, детска градинка Ангел Шајче Куманово, да може да има поголем број на деца во воспитните групи во хартиена форма, ние не можеме да одржиме комисија за прием на деца. Овој документ го добивме дури денеска на 5.9.2023 година по пошта. Од наша страна, веднаш ја свикавме комисијата за прием на деца, така да комисијата ќе заседава овие 2-3 дена, ќе се формираат групите и врз основа на тоа, оние деца кои се примени во градинката ќе добијат писмено известување за да можат да си направат целокупна лекарска документација која е потребна заради склучување на самиот договор. Исто така, како информација до граѓаните, до родителите кои ги користат нашите услуги, кои имаат запишано деца во нашата установа, би сакала да ги информирам дека Комисијата за прием на деца донесе одлука за сите родители кои се старо запишани деца, тоест кои се веќе запишани во установата и кои што одат, со сите тие родители ќе склучиме нов анекс на договор, на постоечкиот договор, кој треба сите родители да го потпишат до крајот на месец септември. Додека пак со ново примените деца ќе склучиме договор кој е изменет од претходниот договор и анексот и овој нов договор ќе бидат на определено време за една учебна година, што значи од 1 септември до 31 август 2024 година. Значи, оние деца кои што посетуваат, кои не одат во градинка, а го држат местото на некое дете кое што навистина некој родител има неопходна потреба за згрижување на неговото дете, после 3 месеци еднострано од наша страна, тоа сега го регулиравме со анексот и со новиот договор за ново запишаните деца, еднострано договорот ќе биде раскинат. За ова сите родители, сакам да ги информирам вака, преку вас медиумите, на нашата веб страна, на влезните врати, каде што е приемот на деца. Самите учителки сите имаат групи, на Вибер група со своите родители, така да мислам дека сите родители ќе бидат известени и оптимален е рокот до 30 септември. Се надевам дека оваа постапка ќе се заврши. Секогаш и во годишните програми пишувам, ги посочувам и самите локации, меѓутоа за да се изготви, за да се направи, изгради една градинка, потребно е прво општината да изготви проектна документација, за кое што и при отварање на двете групи во објектот Синоличка, министерката Шахпаска разговараше со градоначалникот и му кажа, градоначалник, направете проектна документација, а ние тоа ќе го isfinansираме. Сепак, значи, се тргнува од општината која што треба да изготви прво проектна документација, па потоа да се обезбедат врз основа на таа документација средства.